Централен дневник на К1. Добро вечер. Со денешните актуелности започнуваме веднаш по најавите. Останете со нас. Македонија во жолта предупредувачка фаза. Лекарите апелираат препораките да се почитуваат. ВМРО ДПМН е со двојна предност пред СДСМ, според најновата анкета на ИРИ. Започна судењето на трикратниот убиец од Кавадарци. Високите температури и топлотниот бран кои изминативе неколку дена ја зафатија Македонија се причина поради која екипите на итната медицинска помош вршеа бесплатни превентивни прегледи во центарот на градот. Целта на акцијата е подигнување на личната свест за грижа на сопственото здравје и заштита од температурните влијанија. Високите температури и топлотниот бран кои изминативе неколку дена ја зафати Македонија се причината поради која екипите на итната медицинска помош вршеа бесплатни превентивни прегледи надвор од здравствениот дом. Синоќа на плоштадот Сермаале велеше имаа можност да го проверат својот притисок и да добијат совет како да се справат со високите температури. Воедно целта на акцијата е подигање на личната свест за грижа за здравјето и заштитата од температурните влијанија. Им даваме совети за течност, повеќе пиење, меѓутоа да не биде тоа алкохолни пијалаци или газирани, да се исхраната да им биде полесна, да не е тешка храна, да во периодот од 11 до 18 часот некаде да избегнуваат беспотребно излегување од домашните услови. Кога одат да биде тоа подсенка, лесна облека, значи заштита на главата, капа, на очари за сонце. Лекарите за хронично болните препорачуваат да ја земаат пропишаната терапија, а посебно внимание да обрнат на начинот на исхрана и да не се изложуваат на сонце во периодот од 11 до 18 часот. Акцијата за превентивни прегледи од топлото време најде на многу позитивен одзив кај граѓаните. Прво измерив ја малце повисок, имам притисок 160-110. Мислам дека е малце високо. Ова е многу убаво за овие летен период. Мислам дека е добро вакво нешто за нашите граѓани во Велес да се проверат притисок. Мислам дека вакви активности се нешто што е добра идеја, а посебно на вакви топлотни бранови. Оние совети што добиваш со обичајните совети што ги добиваш од лекарите, да не се прејавуваш, да се пражиш од јако сонце, ако потреба се пијат лекови, обичајните совети. Добро е за ово што се прави за стари луѓе. Поарно е секој време да гледаат притисокот. Четврта година поред, Министерството за здравство во соработка со сите здравствени домови во државава организира пунктови за бесплатни превентивни прегледи и совети за превенција од топлото време. Почнувајќи од вчера, пунктовите ќе функционираат секој ден, вклучувајќи и сабота и недела, во периодот од 18:30 часот до 21:30 часот на точно определена локација во својот град. Со мерката обука на работно место со субвенционирано вработување од оперативниот план за услуги на пазарот на труд и активните програми и мерки за вработување за 2015 година, над 470 невработени лица ќе се обучат и ќе добијат работно место. Според планот, 134 од нив ќе бидат млади невработени лица од ранливите категории граѓани. Лицата во социјален ризик се една од категориите граѓани кои најтешко доаѓаат до работно место, покажуваат статистичките податоци. Со оперативниот владин план за намалување на невработеноста, односно со конкретната мерка обука на работно место со субвенционирано вработување, 134 активни баратели на работа од ранливите категории ќе го решат своето екзистенцијално прашање. Со овој проект ќе офатиме околу 134 лица од ранливите категории. Повикот се уште е распишан и ги повикувам сите приматели на социјална помош, меѓутоа и сите лица во социјален ризик да се обратат во центрите за вработување, да аплицираат, меѓутоа исто така и приватните компании да искористат ова можност и шанса. Досега со проектот Македонија вработува повеќе од 3000
10.000 семејства добија помош при вработувањето. Нивната вработливост се зголеми и станаа поконкурентни на пазарот на трудот. Компаниите пак добија поголема мотивираност за отворање нови работни позиции. Со тоа овој проект да продолжи во континуитет во наредниот период, да носи позитивни резултати, да влијае директно на намалување на невработеност. Од почетокот на проектот досега, во Вардарскиот регион се вработиле 43 велешани, 74 кавадарчани, 42 лица од Неготино, 52 од Свети Николе и 58 од Гевгелија. На последниот оглас повеќе од 800 земјоделци поднеле барања за субвенционирање на нивните инвестиции. Ова покажува на фактот дека двојно е зголемен интересот за средствата од европските ИПАРД фондови. Конкретно во Велес поднесени се 44 апликации за средствата од ИПАРД фондовите. Двојно е поголем интересот за средства од европските ИПАРД фондови. На последниот оглас повеќе од 800 земјоделци поднеле барање за субвенционирање на нивните инвестиции. Поедноставната процедура и можноста за кофинансирање на трактори и механизација е причината поради која интересот кај земјоделците за средства од европските фондови е двојно зголемен. Конкретно во Велес поднесени се 44 апликации за средства од ИПАРД фондовите. Ги повикуваме сите земјоделци да се охрабрат, да аплицираат, да дојдат, да не прашаат, ние ќе ги советуваме, нашиот совет е бесплатен, ќе ги пратиме нивните апликации и затоа имаме резултати на крајот. Раководителот на Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделието Тони Тасков очекува овие апликации на земјоделците да бидат одобрени. Сега се финансираат и поголеми инвестиции. Наместо до 800.000 во преработувачката индустрија, ќе се поддржуваат проекти и по 3 милиони евра. Најновата анкета на Американскиот републикански институт ИРИ покажува дека владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ има двојно поголема доверба, поддршка и кредибилитет во сите општествени сфери. ВМРО-ДПМНЕ убедливо води со 23% доверба меѓу граѓаните, наспроти политичкиот опонент СДСМ, во кого веруваат само 11% од анкетираните. Двојно поголема доверба, поддршка и кредибилитет во сите општествени сфери има владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ предводена од Никола Груевски, за разлика од партијата на Зоран Заев. Граѓаните сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ има поголем капацитет да ја унапредува економијата, да ја намали невработеноста, да се справи со криминалот и корупцијата, да ги реализира европските и евроатлантски интеграции, да го гради меѓуетничкиот соживот, да ги решава локалните проблеми и да обезбеди владење на правото. Ова го покажува најновата анкета на реномираниот и угледен Американски републикански институт ИРИ со седиште во Вашингтон. ВМРО-ДПМНЕ убедливо води со 23% доверба меѓу граѓаните, наспроти политичкиот опонент Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во кого веруваат само 11% од анкетираните. Анкетата покажува дека граѓаните имаат најголема доверба во политичарот Никола Груевски 18%, а потоа следат Зоран Заев 7%, Али Ахмети 6% и Мендух Тачи 2%. 47% од испитаниците сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ е најактивна партија, 7% СДСМ, 11% ДУИ и ДП 2%. 27% од анкетираните сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ најнапорно работи за граѓаните, наспрема 13% за СДСМ. 28% сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ може подобро да ја развива економијата и да ја намалува невработеноста, а 11% дека СДСМ го може тоа. Со анкетата се покажува дека поголем процент од граѓаните сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ може да обезбеди владење на правото, успешно да се справи со меѓуетничките односи, да ја реализира интеграцијската агенда за членство во ЕУ и НАТО. Според анкетата, така наречените бомби на Заев немаат никакви последици, бидејќи граѓаните знаат да препознаат кој отвора фабрики и работни места, а кој со монтирани снимки сака да дојде на власт.
Кавадарчанецот Тони Станоев го призна убиството на Илија Билјана и Снежана Леови од Кавадарци. Признанието беше очекувано, бидејќи тој во истражната постапка изјавил дека пукал во сега починатите лица. Инаку родители и сестра на сопругата Данче, од која се разведувал. Судењето продолжува на 15 овој месец. Тони Станов го призна убиството на Илија Билјана и Снежана Леови од Кавадарци. Признанието беше очекувано, бидејќи тој во истражната постапка изјавил дека со пиштол, марка црвена застава, пукал во сега починатите лица, инаку родители и сестра на сопругата Данче, од која се разведувал. Одговарајќи на прашања на својот бранител, Станов даде спротивни искази во однос на прашањата поврзани со испукување на истрелите. Мало разидување во делот на исказот. Признанието е сосема на место, свесно бевте присутни, слушнавте што кажа обвинетиот. А во делот на распитот, кога беше распитан во поглед на неговата состојба, начинот на сторувањето, има еден момент кога кажува дека пиштолот сам испукал првиот метак и тоа е некое разидување во поглед на признанието. Со умисла се сторени трите убиства. Ова е став на јавното обвинителство. Доказите го докажувале тоа. И поранешната сопруга на обвинетиот пред судот говореше за заканите по живот кои незините родители ги добивале од Тони. Во делот на изведените докази, на писмените докази кои што ги имаме ние на располагање, неспорно се докажува дека обвинетиот ги има сторени тие три кривични дела по член 123 став 1 во врска со став 3 од кривичниот закон, каде што е предвидена и казна и доживотен затвор. На 9 ноември минатата година Тони Станов по вербална расправија во семејниот дом на родителите на сопругата ги застрелал Илија Билјана и Снежана. Сопружниците Илија и Билјана починале на лице место, додека Снежана во Кавадаречката болница. Судењето продолжува на 15 овој месец. Во текот на изминатиот период, општина Велес максимално ги вложи своите професионални и технички капацитети. За граѓаните се направени неколку парковски и урбани површини. Од општината упатуваат апел до сите граѓани да го чуваат она што е создадено. Колку подобро ги чуваме, толку подолго ќе ги имаме, се вели во соопштението на општина Велес. Во текот на изминатиот период, општина Велес максимално ги вложи своите професионални и технички капацитети. За граѓаните се направени неколку парковски и урбани површини. Во новите паркови кај училиштето Васил Главинов, офицерски дом, паркот на пријателството, како и останатите зелени и урбани простори, покрај материјални средства, општината вложи многу љубов кон својот град. Од општина Велес упатуваат апел до сите граѓани да го чуваат она што е создадено. Наместо за поправка на урбаната опрема, нека останат средства за нов парк, за ново катче за одмор. Да не се уништува направеното, урбаната опрема, клупите, корпите, канделабрите, тие се купени со пари на граѓаните, им припаѓаат на граѓаните. Колку подобро ќе ги чуваме, толку подолго ќе ги имаме, се вели во соопштението на општина Велес. Во Музеот на вкусови во Кавадарци неодамна беше отворена изложбата "Обединети сме посилни" на Државниот архив на Македонија. На истата се представени повеќе од 200 фотографии и плакати од војниците на антихитлеровата коалиција, начинот на кој се извојува победата над фашизмот. Изложбата е направена по повод 70 години од крајот на Втората светска војна. Обединети сме посилни е насловот и пораката што ја пренесува изложбата во организација на Државниот архив на Македонија, која неодамна беше отворена во музеот на град Кавадарци. Поводот за изложбата прва од ваков вид е одбележувањето на 70 годишнината од победата над фашизмот. Периодов кавадарчани со збир од над 200 фотографии, документи и плакати можат дополнително да се едуцираат за действувањето на антихитлеровата коалиција и мировните конференции од времето на Втората светска војна. Ние се надевавме дека ќе им помогне на професорите по историја да одржат еден историски час, да го одбележат моментот на победата, да ги упатат дечињата што се случувало и колку големи жртви се дадени, бидејќи Втората светска војна е најголемото зло во историјата на човештвото, и се надеваме дека преку таа илустрација ќе го доближиме тој период, бидејќи сепак се 70 години во прашање од тогаш. Фотографиите и плакатите од изложбата ги обезбеди тим на истражувачи од Државниот архив, кој во моментов работат на нова тема. Сега во моментот подготвуваме
наскоро ќе биде готова изложба за Првата светска војна, така што ќе комплетираме војните, а пропратно на тоа работиме постојано и на македонски теми. Изложбата "Обединети сме посилни" за прв пат беше отворена во Скопје, потоа беше поставена во Велес, а ќе биде представена во повеќе градови од земјава. Сулејман Османи вчера беше уапсен во Косово, соопшти Министерството за внатрешни работи. На државните универзитети има 24.952 слободни места за упис. Постапката за еднократна парична помош за прво новороденче. Ова се вестите од Македонија. Косовската полиција го извести Македонското Министерство за внатрешни работи дека вчера во косовското село Летниче е уапсен Сулејман Османи од селото Бреза, осомничен за учество во настаните во Куманово во мај годинава, а кој побегна на полицијата кога им го покажувал местото каде што било скриено оружјето. Косовската полиција постапила по меѓународната потерница издадена од Македонија, а веќе е потврден и идентитетот на лицето, потврди од МВР. Според косовските медиуми, полицијата во куќата на Османи пронашла дел од оружјето украдено за време на нападот на караулата во Гошинце. Портпаролот на косовската полиција Баки Келани информира дека кај осомничениот е пронајден и одземен пиштол со муниција, а целата акција полицијата е спровела во координација со надлежен јавен обвинител. Семејствата од Република Македонија имаат право на еднократна парична помош за прво новороденче. Средствата се обезбедуваат за еден од родителите, државјанин со постојано живење во Република Македонија, за дете родено на територијата на Република Македонија. За прво новородено дете се смета детето кое е прво живородено дете по ред на раѓање на мајката, односно првото посвоено дете во семејството. Доколку при првото раѓање се родат две или повеќе деца одеднаш, исто така се сметаат за првородени, а истото важи и за две или повеќе посвоени деца при првото посвојување на возраст до 1 година, во случај мајката претходно да нема прво новородено дете. Висината на еднократната парична помош за новороденче изнесува 4.829 денари, при што износот се усогласува со порастот на трошоците на живот за претходната година, кој ги објавува Државниот завод за статистика во јануари. На 5 државни универзитети има вкупно 24.952 слободни места за матурантите кои планираат да го надградат своето образование. Бројот на слободни места за упис во академската 2015-2016 година е утврден со одлука на владата, а се темели на резултатите од деталната анализа на потребите на пазарот на труд во земјава. На Универзитетот Свети Кирил и Методи има 10.669 слободни места. Најмногу места се предвидени на факултетите за техничко-технолошки науки и на општествени и хуманистички науки. Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски ќе може да прими 3.803 матуранти. Најмногу слободни места има на факултетот за информатички и комуникацијски технологии. Универзитетот Гоце Делчев пак на 13 факултети и 3 академии ќе може да прими 5.390 кандидати во 3 квоти. На Државниот универзитет во Тетово има 4.650 слободни места, а во Охрид на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле предвидени се вкупно 440 студенти. Грција се стреми за излез од кризата. Германскиот Црвен крст подготвен за хуманитарна помош на Грција. Вести од светот. Атина се стреми кон конечен излез од кризата. Преку своите предлози за реформи во замена за помош, потенцираше грчкиот премиер Алексис Ципрас. Тој напомена дека предлозите ќе им бидат представени на партнерите до крајот на неделата, пренесоа британските медиуми. Расправата мина во позитивна атмосфера. Процесот ќе биде брз. Тој почнува во следните неколку часа со цел да заврши најдоцна до крајот на неделата, рече Ципрас пред новинарите по завршувањето на средбата на лидерите од еврозоната. Грчката страна ќе ги продолжи своите напори, поддржан од мноштвото орудија, пресудата на грчкиот народ, волјата на широкото мнозинство за да ја реализира спогодбата, што ќе ги заврши приказните за Грекзит и ќе ја покаже перспективата за конечниот излез од кризата, рече Ципрас.
Германскиот Црвен крст е подготвен да даде идна хуманитарна помош на Грција, која се наоѓа на работ на финансиската криза и веќе се соочува со тешкоти во здравствените услуги. Ова го изјавил портпаролот на организацијата Дитер Шуц. Подготвени сме за секој случај, изрази уверување Шуц, додавајќи дека пензионерите, сиромашните, болните и бегалците најмногу страдаат од кризата во Грција. Директорот на грчката канцеларија на организацијата СОС Детско село соопшти дека бројот на семејства кои бараат помош од организацијата е зголемен за 50 пати. Во споредба со пред почетокот на кризата, во Грција банките се затворени од 28 јуни, а економијата е речиси во целосен застој. Тенисерката Лина Ѓорчевска се пласираше на главниот турнир вреден $50,000 во Бурса, Турција. Македонците веќе не се странци во првенството на Србија. Информациите од домашниот спорт. Тенисерката Лина Ѓорчевска се пласираше на главниот турнир во ITF Фјучерсот вреден $50,000 во Бурса, Турција. Недобрата македонска тенисерка во последното квалификацијско коло ја совода романката Николета Даскалу, па сега во првото коло на главниот турнир ќе игра со шестата носителка Лаура Поустио од Шпанија, која е 193-та рангирана во ВТА листата. На турнирот во двојки, Ѓорчевска во главната ждрепка ќе игра заедно со турчинката Мелиса Сезер. Во сезоната што е на потек, македонските фудбалери нема да се сметаат како странци во првенството на Србија. Извршниот одбор на ФСС ја прифатил иницијативата на двата водечки клуба Партизан и Црвена звезда на српските прволигаши да им биде дозволено да имаат по 6 странци во протоколот. Поточно, дозволено е да има 4 странци и 2 фудбалери од поранешните југословенски простори, кои нема да се сметаат како странци. Следната сезона во српските два водечки клуба ќе има неколку македонски фудбалери, а тие ќе добијат можност да настапуваат како домашни играчи. Даниел Аврамовски е член на Црвена звезда, Томе Китановски е во Младост Лучани, а ова лето Христијан Драгарски потпиша за Радник и Иван Настевски стана нов играч на Нови Пазар. Меси сериозно размислува да заврши со настапите за аргентинската репрезентација. Спарси главни конкуренти за титулата откако пристигна и Дейвид Вест. По најновите критики што пристигна на адреса на недобриот светски фудбалер по завршувањето на Копа Америка, Лионел Меси сериозно размислува да заврши со настапите за аргентинската репрезентација. Трагичерот на гаучосите на големото финале со Чиле беше Гонзало Игуаин, но аргентинската јавност го обвини Меси, тврдејќи дека капетенот требало да го повлече тимот кога било најпотребно и да ја донесе победата во финалето. По обвинувањето од аргентинската јавност, недобриот светски фудбалер сериозно размислува дали да продолжи да настапува за аргентинската репрезентација. Според аргентинскиот весник Оле, Меси ќе ги пропушти пријателските средби закажани за септември, а постои сомнеш дали да се појави на квалификацијските средби во октомври или пак во меѓувреме да обелодени повлекување од репрезентацијата. Тимот на Сан Антонио Спарс следната сезона ќе биде еден од главните фаворити за освојување на престолот на НБА лигата, откако во овој тим официјално потпис стави и Дейвид Вест. Минатата сезона Вест беше дел од тимот на Индијана, каде ги помина последните 4 години. Искусниот стратег Грег Попович веќе составува тим со кој сериозно ќе тргне во новата НБА сезона. Во тимот остануваат Ману Чинобили и Тим Данкан, исто како и Тони Паркер. Драгоцено исто така и искуството на Вест. Играчот на Индијана минатата сезона на паркетот во просек се наоѓаше 28,7 минути, на кој постигнуваше по 11,7 поени, од 6 до 8 скокови и од 3 до 4 асистенции по надпревар.
Денес имавме уште еден тропски ден со сончево и многу топло време. Еве какво време не очекува утре. Ви благодарам што бевте со нас. Останете и понатаму со нашата програма. Пријатно.